Во просториите на Фудбалската федерација на Македонија со извлекување на двојките беше одреден распоредот на натпревари за новата сезона од Втората македонска фудбалска лига. Со тоа второлигашите Осогово и Слога 1934 веќе ги знаат своите противници за есенскиот дел. Во првото коло жолто-сините ќе гостуваат во Гевгелија против стариот ривал Кожув. Ждрепката сакаше во второто коло тие исто така да играат во гости, па ќе патуваат во Пехчево на натпреварот со Китго. Дури во третото коло Осогово на домашен терен ќе го дочека кавадаречки Тиквеш. Слично на кочанските, и фудбалерите од Виница во првото коло ќе гостуваат. Тие ќе имаат дуел со тимот на Росоман, кој им беше главен конкурент за влез во лигата и со кој требаше да играат и бараш натпревар. Во второто коло пак виничани ќе бидат домаќини во соседското дерби против Каменица САСА. Првиот меѓусебен натпревар меѓу Осогово и Слога ќе се одигра во петтото коло, што е закажан за 26 септември на стадионот Никола Мантов. Според информациите од Фудбалската федерација на Македонија, Втората лига Исток во есенската сезона ќе се игра во два круга, а првенството почнува на 22 август.